1 милион евра тежи новоформираниот фонд за поддршка на општините за изготовка на техничка документација при реализација на планираните проекти. Средствата се значајна финансиска инекција за општините со слаб финансиски капацитет. Мислам дека ова ќе биде навистина добра поддршка и стимулација и за тие општини да влезат во една фаза на припремање на проекти. Секако ова е една од можностите кои што се отвараат со помош на UNDP. Ние во контакти со останатите организации, донатори, странски влади, во наредниот период ќе има и други можности за ваква поддршка. Факт е, без пари нема квалитетно изработени проекти и очекувана ефективна реализација, сметаат од UNDP, еден од финансиските поддржувачи на споменатиот фонд. Затоа ние сакаме ова не само да биде една можност за да се дојде до квалитетна техничка документација, него и кроз тој процес на развој на квалитетна техничка документација, општините да се приготоват за тие фондови што ќе бидат достапни понатаму и да бидат припремени да собираат податоци, да работат со експерти на квалитетни проекти и да ги разберат потребите на граѓаните, да го сватат тој процес и да понатаму и сами работат. Кои примерни проекти во карбинската општина ќе ја добијат очекуваната финансиска поддршка за изготовка на неопходната техничка документација? Тоа е за изградба на 10 типски фарми, тоа се краварски фарми за молзни крави. Значи, приоритет ќе биде сега уредувањето на самата индустриска зона, комунално инфраструктурно уредување, се со цел да биде зоната спремна кога ќе може да ги објавиме овие парцели за продажба, да биде со патишта, водоводи, канализации, осветлување и друга инфраструктура која што ќе биде неопходна за да отпочнат со градба и со работа овие краварски фарми. Ова, меѓу другото, денеска се слушна во Штип, каде се одржа третата информативна работилница, на која општините се запознаа со основните постулати врз кои се потпира новоформираниот фонд за техничка документација. Истиот го финансира UNDP и владата на Шведска.